Една од потешките најави која што требаше да биде осмислена е токму најавата за нашиот вечерашен гостин. Верувајте, многу е тешко после толку прочитани статии, информации за него и за неговите професионални успеси да успеете да склопите буквално се во една реченица, а при тоа да не испуштите нешто. Вечерва, спроти мене, еден од најуспешните оперски пејачи на нашите простори, тенорот Благој Нацовски. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Поздрав до сите. За прв пат во вашето студио, во студиото, не во емисијата. Да. Во емисијата сте гостували и приходно. Да. Штото го пристигнавте од Охрид, поточно вчера, каде во понеделникот имавте гала концерт во Охрид, на Охридско лето. Честитки за одличната изведба, но кои се вашите впечатоци за овој пристигнав? Моите впечатоци се, првенствено ми е криво што последниот ден во Охрид, односно вчера, врнеше, не можев да го изуживам убаво градот. Меѓутоа, ете така, не бев среќен сакав да одидам до Свети Наум и да се подсетам, бидејќи голем дел од детството го има поминато во Свети Наум и еден дел од Охридското езеро кој што пособено ме фасцинира и ми релаксира, ме прави среќен едноставно, ама ете, не ни се погоди времето. Што се однесува до концертот, не е до мене да зборувам дека помина на вистина прекрасно во една волшебна атмосфера, би рекол, која што се создаде во Света Софија, инаку и тука имаше изнена, бидејќи концертот не требаше да биде во Света Софија, меѓутоа поради временските услови. Шарено ни е времето. Шарено ни е времето, за жал, го префрлитме во Света Софија, кое што, впрочем, за мене представуваше и прв пат да настапам во Света Софија, бидејќи едно од местата во Македонија каде што во целата моја досегашна оперска дејност немав настапено. И со оглед на фактот дека самиот фестивал Охридско лето пред 59 години токму таму се создал, би рекол и случајно, со глас, со оперски глас, тогашната првенка на македонската опера и балет Ана Лившатофови, со незин концерт бил отворен, го прави сето тоа уште по-магично и по-возбудливо да се настапи во таа црква. Концертот, значи, го дадовме внатре, во преполната катедрала, и го завршивме со една неочекувана точка, бидејќи публиката беше се уште жедна или гладна, како да кажам, за музика. А ние, наискрено, не знам по која причина, немавме подготвено ниту еден бис за концертот. И само си шепнавме заедно со колегите, ајде да отпееме Билјана платно белеше. Да, убаво звучеше тоа, на, и ако можеш најадекватно да во моментот на тоа место. На тоа му предходеше една порака и еве, иако не сме договорени, меѓутоа ја користам и оваа прилика, и во оваа студио, и секаде ќе го користам, односно, чувајте го Охрид, чувајте ни го Охридското езеро, не смееме да дозволиме да го испуштиме Охрид и Охридското езеро од листата на светските културни наследства на УНЕСКО. Ајде малку за она што го правевте вие во минатите месеци. Што правеш на професионален план, Благој Нацовски, изминатиот период? Да ви кажам, освен професионалните обврски во последните месеци ме носеа на преубави места, каде што освен професионалните обврски, навистина и уживав. За прв пат оваа година, да речеме, настапи во Тенерифа на Канарските острови, каде што поминав скоро месец дена и буквално не сакав да се вратам дома. Од која причина? Од причина што сите представи, односно проби и представи беа во вечерните часови, така што во текот на денот јас си бев на плажа едноставно и вечерта одев да работам и си велев уште убаво би било вака да биде секогаш. Секогаш да бидат вечерни пробите. Да можам да користам такви убавини како што се
токму Канарските острови и секоја моја професионална обврска да ми биде претворена и во уживање. Не дека не ми е претворена во уживање, јас уживам во мојата професија во секој поглед, во секое место каде што се наоѓам. Да, но не морало да го будите гласот толку рано и така. Да, токму така, односно го будев на сонце, односно во море. Имате ли менаџер кога одите на разни настапи, на различни локации со вас? Не секогаш со мене, бидејќи мојот менеджер, освен мене, представува уште неколку други пејачи, така што не следи сите нас, оди од место на место, и подобро така, бидејќи јас не сакам некој да ми стои на глава 24 часа. Премногу сум слободарски дух и не сакам да го искористам збор тврдоглав, да речам, меѓутоа сакам да биде по мое, едноставно. Тоа мајка ми секогаш се шегува со мене, ти си бик и ти и твоето мото е, јас сум во право. До некаде може би е во право и мајка ми, меѓутоа, што сакам да кажам, значи немам 24 часа човек, односно менеджерот не е со мене, иако комуникацијата е секојдневна, во повеќе моменти во текот на денот се координираме за се што се случува. И тоа ми се допаѓа да е на тој начин. Да остане така. Да остане така, да. Добро, како се добиваат улоги во вашата бранша, преку аудиции или веќе со докажано име? И двата елементи се битни. Односно, додека си млад, додека си неафирмиран, па некогаш и кога си афирмиран, зависи од театарот, односно местото каде што треба да се настапи, се оди на аудиции, додека не се дојде до некаква си афирмација. Тоа го правев и јас до пред 3-4 години, односно се уште одев на аудиции. Од почетокот на кариерата, значи од пред скоро 17 години, па се до пред 3-4 години, сите аудиции се намалуваа се повеќе и повеќе. Сега веќе не. Добро, сега односно. Сега ги немам. Ги немам едноставно. Ве поканува. Сакам нешто да кажам. Фалат? Никако. Тоа беше моментот што највеќе го мразев од мојата професија, бидејќи аудицијата е момент кога во 5 или 10 минути ти треба да бидеш беспрекорен. Односно, да застанеш таму, на сцената, во публиката често имаш еден, двајца, максимум тројца луѓе, што немаш, значи, никаква си инспирација за настав. Друго е кога ќе видиш 1000 луѓе да те гледат пред тебе, ти даваат и некој си посебен ентузијазм за настапиш. Ако ќе видиш празна сала и двајца седнати таму со намуртени фаци, обично, да, и си велиш... Во тие 5 минути треба да си беспрекорен, ниту една запирка не треба да биде погрешна. Значи, не е пријатен тој момент. Не верувам дека има колега мој што тоа го сака. Добро, има нешто сменато во однос на подготовките пред настап? Еве, пред 5 години некој ритуал кој што сте го практикувале? Па, и сега, после 16 годишна кариера? Јас би се надоврзал на предходниот муабет, сигурно до пред неколку години. Иако би пеел во Тенерифе, не би одел на плажа дента вред представа, односто би се чувал дома од сонце, од премногу ветер, од солта во морето и така натаму и така натаму. Да не ми се случи нешто на гласот. Меѓутоа, увидов дека во последните години сите тие преокупации се непотребни. Едноставно, најбитна е психата да биде задоволна и таа влијае највеќе на се. Така што во моментов би рекол, немам ниједна, како се вели, ниједен ритуал пред тоа. Едноставно се релаксирам што повеќе, односно не ни мислам на настапот, мислам на други нешта, како да ми е... Времето по настап. Како да си го поминам денот што побело. И може би тоа би можел да го наречам како ритуал сега. Значи, сосема оддалечен од тоа што треба да го правам вечерта. Се разбира. Ако имам мала настинка или нешто слично, чувството е непријатно и во тој случај се чувам. Меѓутоа, доколку се е во ред, нема потреба. А што се случува по настапот? По настапот што се... Имате ритуал? Па, обично, после по настапот, доста сум гладен. Па, после настапот,
после самиот настап, ова не знам дали сум го споменал да. во други интервјуа, меѓутоа се нас. Да, во врска со шминката. Дека сте гладен, знаеме. Не во врска со шминката. Ајде да се подсетиме за шминката. Ајде. Значи. Ајде. Во февруари оваа година направив 16 години дејност, да. Активна. И тој момент на кој што се уште не се навикна во оваа професија е шминката, односно шминката на очите. И а кога вадењето? Сега ќе ви кажам. Значи и претходно, значи кога ме подготвуваат за настап, шминкерките, шминкерите во секој театар, кога ми ги шминкаат очите, јас се уште после 16 години полудувам во тој момент, под наводници, односно не ми се допаѓа. И уште повеќе не ми се допаѓа кога треба да ја отстранам шминката после настапот. Многу често ми се случува тоа на брзина да го правам, односно не би рекол нервозно, меѓутоа нетрпеливо, пошто навистина е момент кој што не ми се допаѓа. И често знам да излезам од театарот и се уште да имам шминка и моите колеги или пријатели не си ја останал доволно шминката, кај да одиме сега да седнеме во ресторан или ваму таму, се уште си нашминкан. Меѓутоа тоа често ми се случува и свесен сум за тоа, меѓутоа причината е токму таа. Непријатноста. Можеби единствено нешто непријатно што ми представува непријатност во оваа моја професија која што за се друго јас ја добро, надворот од работата, постои нешто кое што ви представува задоволство, некоја споредна важна работа, еве и на крајот ве релаксира? Во врска со споредна важна работа, па, од пред некој време се бавам активно со кросфит, и тоа секојдневно, и тоа е еден момент многу интересен, што кросфитот го наоѓам, односно, вака. Во секој град каде што треба да одам да наставувам, првино одам на сајтот crossfit.com да видам каде има центри за кросфит и престојот, односно апартманот, станот или хотелот каде што треба да настапам, секогаш предпочитам да ми биде блиску до тоа. До кросфитот, да. Да, за да можам да одам. А масажа? Да, масажа е нешто што обожувам, особено кога одам во источните земји, во Јапонија или во Кина. Никогаш не пропуштам, особено во тие земји, да отидам да се измасирам. Значи, уживате во масаж? Уживам во масаж. Да, убав предлог од нашата екипа за сите кои што имаат чисти главоболки да се убедат со оваа медицинска масажа, но да го продолжиме ние нашиот разговор со ценетиот гостин, да, тенор гледајќи Благој, масажата, ме убедите утре и јас да одам на масажа. Да, навистина, сум голем љубител на масажи. Би ти одговарал. И еве, дефинитивно ќе одам. Спомнавме дека го штедиш гласот. Да. Често внимаваш на гласот, но како внимаваш на слухот, може би? Интересно е тоа прашање, не сум размислил на таа тема, меѓутоа, она што имам увидено е дека премногу врева, премногу гласна музика, значи гласни звучници, ни пречат. Единствено од тоа што бегам, буквално бегам, е тоа. Значи, и долго не одам во дискотека скоро никогаш, меѓутоа, ретко кога одам, тој момент ми е најтешкиот. Добро, настапувате со многу познати ликови од вашата бранша, но постојат ли омилени колеги со кои што уживате да ја делите сцената? Како не, да. Малку подалеку морам да одговорам на ова прашање, бидејќи оваа професија, мене и моите колеги, не носи секогаш по еден месец надвор од дома. И тоа се случува често да биде секој месец во различен град, односно различна држава, значи далеку од најблиските, од семејството и така натаму, и така натаму. Значи во тие месец дена ние сме буквално едно семејство. Во тие месец дена што се прави? Се спремаат проби, се подготовките за представата и потоа представите. Значи, ги споделуваме и лошите и добрите моменти, сите заедно. И маките, да речам, под наводници. Е, сега, кога ќе ти се погодат колегите, значи, и од карактерна гледна точка, нормално не може сите да бидеме пријатели, иако сме да. Колеги, меѓутоа, кога ќе ти се погодат, потоа се случува
да сакам со тие исти колеги да наставувам што повеќе. Добро, која е јагодката на шлагот во кариерата за еден оперски пејач од ваков калибра? Па, веројатно е најврните оперски кути, да се настапи во нив, со најголемите режисери, диригенти и... би рекол дека е тоа, да се остават по, што е можно повеќе носачи на звукот, односно DVD-а и така натаму. Имате две за сега, така? Не, имам повеќе. Повеќе? Имам... Не можам ни да ги избрам, имам... Многу сме кратки со време, веќе не кратат. Не можам да ги избрам сега, не да има повеќе. Веќе не кратат, но ајде само уште едно прашање. Ајде уште едно прашање, гледам дека продуцентот не крати од таму. Каде ќе го поминете? Летниот период. Летниот... Ќе успеете да одморите некаде, да, или повторно има ангажмани? Значи, не случајно одбрав еден ангажман на почетокот на август во Сицилија. А Сицилија е остров во Италија каде што немам многу, го немам многу посетувано. Значи, ќе имам таму еден целовечерен солистички концерт на 3 август и после концертот ќе останам на одмор. А инаку... Одмор би беше и Тенерифе оваа година. Сепак поврзано со ангажманите професионални. Не, после ангажманот останувам без никакви ангажмани и телефонот ти го исклучам. Благодарим многу за гостувањето и што ни укажавте честа да видите гостин во нашето студио и го посакувам уште многу, многу успеси. Благодарам. Секогаш ми задоволство во едноставно заводливо. Благодарим многу. Тука ние го завршуваме нашето едноставно заводливо издание, а вие, доколку имате можност, посетите го бутикот Fashion & Friends во City Mall и закажете разубавување во моје студио Дадар. Се гледаме, имајте убава вечер, следната среда, ново издание, нови заводливи содржини.